Во врска со социјалните интернет, односно веб мрежи, не се баш мој тип на поминување на време. Тоа лизгање на телефоните, тие глупости, не, според мене се глупости и празно поминување на време. Повеќе би сакала со мамо да правам чудни колачиња, иако и тие кои што се од интернет ми се злодневни. Е вака, имам еден другар, Дарко, од мое маало, и многу сакаме да играме игри што ние си ги измислуваме и не се од интернет. Повеќе он ги измислува, ама сепак и јас си вложувам труд. Но, барем јас така сум мислела пред некое време. Тој, всушност, добивал инспирација од интернет и ме залажувал дека тој е многу попаметен од мене. Па, за да му се одмаздам, решив да направам вака. Како прво, не се дружев со него многу-многу, иако со мама често го посетуваме и му одиме на гости. И како најиронично нешто, почнав да поминувам 3 часа на интернет, Инста, Снап, се, се. Па да видиме сега кој е попаметен. А иначе, знаете дека интернетот бил интересен начин на комуникација?